Па има, е, баш тој чичото што е, он деково му изгоре куќата, се си у Скопје, однесе си го у Скопје. Колку куќи има изгорено? Една само? Па, сек што живеат. Што живеат куќи? Овие постарите па баш има три-четири, има што живеат изгоре. Овие се прават. Скроз изгорени или оштетени? Не, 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 нема кров, нема ништо. Ја како овој што? Е. Чекај, ово е сега од пожар изгорено вака? Да, бе, да, бе, све е од пожар ово сега. Све е. Твое? Да, бе, моја, све е ово мое. Ја имаше три трла, тука, тамо, овамо, тој беше амбар, жито, 20 тона жито имаше. Изгоре. Тука слама. Ја е 3000 бар. А 350 овци имам, ја зиму, да се зиму. И колку ти е штетата вака на грубо? 10.000 евра, 5.000 евра? Не, бе, 10.000 евра само храната ми е. А ова, бе? Ние појма немаме, ние сме градски. Да, бе, има 50.000 евра штета тука, бе. Ова сега, што мислиш ова да ги расчистиш? Скипо ќе ти земе ова 6-7 илјади евра ова да го чисти, бе. А материјалот ова се направи, значи. А све, бе, се е со зидано со керамиди, се е тврд материјал, не е. Уште чаде, бе, мајка. Е, па тоа е ѓубре до тука, бе. Ја. А вие тука живеете? Тука, тука. Значи, три куќи се изгорени. Колку имам сознание јас, не ме фаќате за збор. Такви стари што Стари има, ама тие некои не живеат. А не, има такви доста изгорени. Ама што не живеат? Чекај, ти тука беше на пожар. Па нели седемо ја ти онде? Да не памтам, јас секој ден сум кај некои други изгорени. Да, бе, да, бе. Тука беме, бе. Него два ноќа никако не сум спал, цело дежура, ама. Страшно беше. Тоа беше страшно за гледање. Мене ќе ми ванеш ондека водино за малку. Е, ондека у последен момент гаси, гаси, више над мене водино. Па ја коленичи од тука испадна и га фана трвото, више готово, веќе бегаја више. Готово, спас нема више, изгорено веќе, готово. Друг пат имале ли сте вакви слични пожари? Прв пат ја, прв пат ја. Вако ја доживлев у мои години, прв пат ја. И да не видиш, да, да не дај Господ. Ово е страшно. Хеликоптерот помогна ли? Хеликоптери три гасија овдека, али ово беше у пламен, џабе, тој не помага. Хеликоптерот дојде тука кад гореше, барите кад горе. Ами, хеликоптерот помина овдека два, три пати. На шупата пошта. Да, да. А све си беше окей тоа, али ово беше многу силно. Многу беше. Ово беше Ветерот, ветерот, ветерот. И сега дуа јак ветер, ама тогаш дуаше многу силно. Па се гледа на мајцата. Ајде, беше најсилно. Дена, бе. А? Во дена, а ветерот многу беше. Понеделник и вторник. Многу. Беше, беше. Тука додека беше онамо, за пола, не беше пола сат, тука додека. Од Орел, ја бев ко почна Орел, таму бев во Орел. Не ми се верува колку брзо стигна од тука. Ко ми кажа Значи, дека Немајци, викам, чекај, со кола не да може го да очекуваш и да спремаш, да се спремаш. Ја дојдев дека од водоводот, чешмата, црева, овдека копата го се напрска со вода. Не, он не осети од мокро. Ај, го однесе пламен. Затоа сега не е лошо, кај што можеш заора и оти гледаш горе на тебе, не е изгорено. Тешка сезона, цело лето не чека. Само, не, позади тоа е све изгорено. Горе, позади. Едино сек некој ако ќе запале овој намерно, тоа е друго. Да. Па ја синоќа, Света недела, ранче се па запали, синоќа четири пожарница минаа, хеликоптери па. Па Некна ја успеа случајно налета таму. Немаше никој, пожарот тргна кај тоа селото, како се викаше, Патетино. Патетино, да. На улицата го сопре. Се јавив и пожарна, дојде еден пожарникар со едно теренско возило и десетина луѓе од доброволците, никој. Да. Па после стигнаа пожарникари под Кавадарци дополнителни и го изгаснаме. Вчера па ни се разгоре попладне. Да, да, вчера, да, веќе те попладнето горе. Сега изгаснат. Да, да. Па сега нема, да. А чекај, вчера кажава у Стрисовци има. Да, бе, да, ово ќе чури. Вчера беше, вчера. Цел месец. Да, више, бе, цел месец се чури. Ова ѓубре се. Ништо, се надеваме дека нема да се повтори. И пашата и она изгоре. Веќе па се Проблем голем. И храна изгоре. Паша изгоре. Добро, сега едно друго прашање кое што